Јас сум убеден дека претставниците на Социјалдемократскиот сојуз, на Либерално-демократската партија, на ДОМ, се горди со ова законско решение. Воопшто не се загрижени. Тоа го кажаа во повеќе наврати. Знаете кои се загрижени? Денеска најмногу. Загрижени се, на пример, работниците во Еврокомпозит во Прилеп кои што немаат земено три плати и оние вработени во Фени кои што не зедоја, кои што од утре нема да одат на работа, и тие нивните семејства што ќе имаат многу потешки услови да егзистираат во новиот живот. Тие се загрижени. Ценам дека овој законодавен дом е место каде сме дојдени да носиме сериозни политички одлуки, а не да им се додворуваме на граѓаните, особено пред локалните избори. Вашите аргументи се заглавени на тезите: зошто законот има европско знаменце, не е уставен, не е транспарентен, прави поделби кај граѓаните и така натаму. Денес зборуваме за потребата од носење на закон за јазици и од потребата за целосно спроведување на Охридскиот рамковен договор како обврска на Република Македонија, а во кој договор централниот интерес беше децентрализација на државата, а не законот за јазиците.